Si 7 takav nedala na utro ovde. Slušam muziku. Malku taka. Nostalgija taka. Na ona Naxi radio ima nostalgija. I si razmislio i probam da analiziram i probam fakti da ja se razbiram da ima mnogo navivači, to je legitimno, prirodno, da ima mnogo partijski nadobudnici ili aktivisti koji će se zalagati u interesite na svojoj partiji, to je legitimno i prirodno je i tuka niko ne može da im brani. Među to isto tako, ti je pak nikomu ne može branat da posočat fakti, egzaktni, koji se vidljivi, koji ne se nekoja magla, neko oblaci, neko je će bide, neko je znaješ, znam ja, nego fakti. Pa taka, vo sredata, posledniot od, do sega posledniot ima ušte sigurno, pritisok врз лидерот на ВМРО, Христијан Мицкоски, беше од двата представника, странски представника, едниот на Германија, едниот на Словенија. Повторно да го убедуваат, бугарски, бугарски, ваква влада, таква влада, излагаат со некои небулози и глупости околу Збранко Геровски и така натаму, коалиција, она не знам што и така натаму. Тоа се, всушност, желбите, влажните соништа на странците. Сега, ќе попушти ли Мицкоцки? Нема ли да попушти? Ќе издржи ли? Нема, сега се издржува година и повеќе. Сега ќе се согласи со бугарски, после ќе се согласи, ништо нема. Оставаме на страна, тоа е некоја друга тема. Но, она што е математика, што е евидентно е, дека ниту еден политички лидер, во случајов лидер на партија, ниеден политички лидер во историја на Независна Република Македонија, 30 години, 3 децении, нема истрпено толку многу притисок во толку долг период од толку многу странски емисари, колку што има истрпено Христијан Мицкоски. Значи, никој не го притиска Сиев. Никој не го притиска Љупчо Георгиевски. Никој не го притиска Али Ахмети, па дури ни Ќурка никој не го притиска. Може би Слободата го притиска Никола Груевски, дали ќе го испорачаат маѓарите. Не. Меѓутоа, ваков притисок, како што овој човек има истрпено, односно, не треба човек ни да е во ВМРО, ниту да е близок со него, ниту да е во органите на таа партија, за да види кој се дојде. И сите што доаѓаат, доаѓаат поеднаш од овој нели највисоките булдужери амерички до сите можни булдужери европски и сите можни други кои се испонаредија тука сите дојдат плюс амбасадорите. Ниту еден, дури мислам дека ниту Љупчо Георгиевски во време на конфликтот бидејќи тој брзо попушти, брзо светка кичма и тој Борис Трајковски го нема да доживеа ново. Никола Груевски имаше притисок, секако, меѓутоа, бидејќи се користеше со лажење кон странците, кога ти ја пресекува, престане и притисокот, нема веќе притисок, има да те нема, притисок немало. Бранко Црвенковски, Хари Костов, Бочковски, Заев, не, нема ле, напротив, нема ле. Ветар у леѓа, притисок немало. Георгија Иванов. Не памти современата македонска историја, значи овие три децении самостојност на оваа држава, да некој, да врз некого се изврши толку странски притисок. Толку редовен, чест, постојан и истороден. Чекај да се разбираме, а ти ова, во ред,
Može vije da se mislite za kogo sakate, kogo ne. Nekoji se fanovi, nekoji se hejteri, to je isto tako normalno. I Mickey Mouse i Paja Patak nego sakat site, ni tu pa Superman. Ima, ne li? I opozicija na nivnata harizma. Но пробајте ако не се согласувате со ова со мене, да тоа несогласување го изразите со факти. Да рече, да, тога што и тој премиер или председател на држава, или министр за нешто, за надворешни, за армија, за полиција, истрпил толку долг период, толку притисок, толку луѓе му дојдоа, толку го стискаа, толку ова за една иста работа. Нема. Тоа е факт. Сега ја разбирам дека ова не е. Нема да им се допадне на овој делов опозиција на опозиција. Меѓутоа немаат аргументи против ова. Кој притисок го трпи? Не знам, Попот од Интегра или Стефчо подржи Магаре. Или Данела. Кој притисок го трпат? Или што знам, Јанко Бачев. Или Пајо Джандарот. Никој, никој со нив не разговара. Зошто не разговара? Затоа што ги смета за ирелевантни, односно за недоволно потребни за било какво влијание во државата. Зошто го притискаат само овојга? Затоа што го сметаат за најрелевантен, најодговорен и единствен кој може да направи промена во еден друг трет правец. Да во корист на Македонија, на штета на Македонија, да остави лимбо ситуација и така на тому. Значи единствен кој тој, кај ќе одиме, кај него. Кој бил кај Апасија? Никој. Кој бил кај Стефче подржи Магаре? Никој. Па сега, тоа е математиката. Тоа приказки, јас бев, овој ме прими, тој, ова. Значи, нешто што никој никогаш не може ниту го видел, ниту па може да го докаже. Она што го видовме е дека, да кажеме, Стојилковиќ, Борис Замовски и Стефчо беа во Русија и сакаа да направат контакт со Железњов во Единствена Русија, не знаејќи дека веќе во тој момент на Железњов и на неговиот помошник им беа одземени сигурносните сертификати од руската држава и полека беа спремени за чистење од таа партија на Владимир Владимирович Путин. Така да уште еднаш, не постои политичар во историјата на современа Македонија, врз кој е извршен толку многу притисок од толку многу луѓе во толку долг период и само за една иста работа. Недела пладне, музиче носталгија и екзактно размислување. Овие доле што ќе пиша, знае сега ти тоа, ова, она, она, не важи ако не ми кажете друг пример. Подобар, односно по притиснат или по посетен или по угнетуван од странските емисари. Гледате утре Винтич, а во среда емисија. Идниот петок е една интересна емисија, ама не ви кажувам како. Чао.